Почитувани граѓани, денес присуствуваме на отворањето на уште една местна канцеларија на Здружението на пензионери од нашиот град. Со драго срце и чиста волја дојдовме на отворањето на оваа канцеларија. Нашата соработка со оваа категорија на граѓани ќе продолжи и понатаму. За сите проекти и сите желби што ги имаат овие група на луѓе, оваа група на луѓе, пензионерите, кои што сакаат и понатаму да творат, да се дружат, ќе ги поддржиме на сите нивоа, на сите можни начини, затоа што тие тоа и го заслужуваат. Денеска дојдовме овде со цел да отвориме еден клуб, кој клуб ни е сопствен, купен од СИЗО за станување со јавно наддавање, негде вложиме околу 32.000 евра. Овој клуб ќе биде за пензионерите од Корзо и Сточен пазар. Мислам дека со ова ние ќе му овозможиме на нашите пензионери од овој дел на живеење да може да се дружат, забавуваат и рекреираат во дневниот престој. Вакви клубови ние имаме веќе досега отворено 10. Значи, остана, можам да кажам, во урбанава заедница скоро сите пензионери ги сместивме во вакви простори за дружење, за забавување. Сега ни остана уште клубовите во Ропотово и Обршани, селски. Исто така имаме клуб, чекаме да се отвори во населбата Варош. Мислам дека и понатака ќе продолжиме вакви активности. Досега добро работиме и се надеваме дека и понатака тоа ќе го правиме. Овој клуб за нас многу значи, зато конечно и ние корзомалци добивме едно катче кое стварно личи за нас, за пензионерите, да тука твориме, се разонодуваме и убаво да си поминуваме останатите години од својот живот. Ви благодарам.